Во индустриската зона во момент поток, градоначалникот на општина Карпош, Стефан Богоев, заедно со градоначалникот на град Скопје, Петре Шилегов, и директорот на јавното претпријатие Водовод и канализација, Душко Висковски, денеска се сретнаа со повеќе стопанственици, сопственици на фирми кои работат во оваа зона во Карпош. На почетокот од средбата, градоначалникот Богоев се осврна на инфраструктурата во оваа зона. Имено општина Карпош во февруари оваа година постави ново осветлување во Момин поток, електрична линија во должина од 1400 метри, нови 30 дрвени столбови на кои се поставени 40 нови светилки. Стопанствениците потенцираа дека овозможувањето на подобра инфраструктура е од особена важност, бидејќи тоа е еден од основните предуслови кои ќе ги привлече и странските инвеститори. Градоначалникот Шилегов говореше и за повеќе капитални инфраструктурни проекти кои ќе се реализираат следната година. Станува збор за спојување на улицата Љубљанска со другиот брег на реката Вардар, како и за продолжување на булеварот Словенија. На овој начин ќе се намали и сообраќајниот метеж, но и ќе се овозможи поголема поврзаност меѓу урбаното подрачје во Карпош и периферијата, која има сериозен потенцијал за развој. Директорот на јавното претпријатие Водовод и канализација Душко Висковски се осврна на новата водоводна мрежа, која ќе се изведе на овој потек.